Вчера Вардар играше во Европа и повторно изгуби на домашен терен, ама ние фативме гол-гол. Денеска игра уште еден македонски тим, Шкендија. Шкендија гостува во Словенија кај Браво. Реално, Браво е фаворит, но Шкендија веќе покажа дека знае како да игра во Европа. Така да, ништо не е сигурно на овој натпревар. Во првото коло Шкендија се прошета до Гибралтар, тепаше 5-0, дома ја потврди победата и си закажа двомеч со Браво. Минатата сезона Браво во Словенија заврши на третата позиција, што значи дека не се работи за наивна екипа. Има доста интересен тим, а во првото коло од новиот шампионат славеа победа против Олимпија на гости со 2-0. И затоа викаме, Браво е фаворит. Ама мислам дека Шкендија може да постигне барем еден гол во Словенија. И затоа нашиот предлог е гол-гол. Имаме уште пет предлог типови, еден од Лига Европа и четири од Конференцијската лига. Карабах, ЦСКА Софија, кец. Карабах игра секоја сезона во групна фаза на некое европско натпреварување. И оваа сезона ќе го повтори тоа. Лиепаја, Австрија, Виена, двојка. Австриската и Летонската лига се небо и земја. Австрија Виена е многу поквалитетен тим и ќе слави на гости. ХJK Колереине, кец. Борац Бања Лука, Петрокуп, кец, и Лугано Ѓукани, кец. Ова се сите релативно помали коефициенти, нешто околу 1,30, 1,40, 1,50. Ама се натпревари во кои што играат аутсајдер и фаворит, така да играме на фаворитите. Дечки, денеска има еден куп натпревари во Лига Европа и во Конференциска лига. Така да, дајте некој предлог и вие. Ги чекаме вашите предлози во коментар, да видиме кој има подобри предлози и кој ќе фати повеќе. Ние со ново видео се јавуваме веќе утре. Така да, се гледаме. Ајде, чао.